Добар ден во Централните вести. Ви благодарам што сте со нас. Почнуваме со насловите од денеска. Како на филм, кој и зошто пукаше од мотор во движење кон таткото на исчезнатиот Самоил Костадиновски? Ковачевски најавува дека уставните амандмани ќе влезат во собранието наредните две недели. Добра смена на Србија политичка партија да ги подржи европските интеграции. Уставни измени нема да има, тврди Мицковски. Владата не се откажува од даночната реформа и солидарниот данок. Законите ќе одат во собрание со европско знаменце. Ние немаме време да чекаме, граѓаните немаат време да чекаат. Со неплатен одмор од администрација на сезонска работа во Хрватска. Административците користат законски пропусти. Нема законска пречка да се користи правото на неплатено отсуство. Битичи ке ги нуди на приватниот сектор. Се почитувале ли протоколите помеѓу клиниките за психијатрија и гинекологија во третманот на родилката? Како на филм, во скопската населба Лисиче од мотор било пукано кон Љупчо Костадиновски, таткото на Самоил Костадиновски, внукот на Љубе Бошковски, кој веќе 4 месеци се води за исчезнат. Костадиновски минал само со прострелна рана во раката и моментално е во добра состојба на скопските клиники. Од МВР велат дека преземаат мерки за расчистување на случајот. Дејан Трајковски со деталите. Сцена како од холивудска крими серија, траги од крв, дупки од куршум и превртен мотор и многу полиција. Вака утрово изгледаше улицата Островска во Скопско Лисиче. Целта на вооружениот напад беше Љупчо Костадиновски, татко на Самоил, момчето кое што исчезна во март и од тогаш му се губи секоја трага. Членови на неговото семејство кои не сакаа да говорат пред камера ни кажаа дека Костадиновски се враќал од градинка каде оставил својата внука. А пред да влезе во дворот, бил пресретнат од напаѓачот кој веднаш се обидал да губие. Според сведоштвата на соседите, мотоциклистот при пукањето паднал, а Костадиновски, веќе ранет, се обидал да го совлада. Ова е моторот кој што го управувал напаѓачот. По испукувањето изгубил рамнотежа и паднал, па потоа се дал во бегство трчајќи, а на самото место му паднал и пиштолот со кој се обидал да губи Костадиновски. За среќа Костадиновски помина само со прострелна рана во раката и моментално е во добра состојба, згрижен на скопските клиники. По пукотниците, синот на Костадиновски, Мартин, почнал да трча по напаѓачот, а додека бевме таму, полицијата телефонски се обидуваше да го смири, за да не дојде до уште поголем проблем. Неофицијално, соседите истиот мотор го гледале неколку дена предходно, а само половина час пред настанот бил забележан и на блиска бензинска пумпа. Семејството на Љупчо со кое телефонски разговаравме, случајот го поврзува со исчезнувањето на Самоил, бидејќи неговиот татко интензивно истражувал и го барал. Костадиновски неколку пати даваш изјава за Канал 5, каде и преку медиумите се обидуваше да дознае нешто повеќе или евентуално да го пронајде својот исчезнат син, а нудеше и парична награда. Ми се чини дека киднапиран, и можда, ја не тврдам, ама можда да имал во себе си некаков износ на сума на пари. Ме разбираш? А тие што го киднапирале, дознавне од други деца дека биле тие зависници на крек, на амфетамини земале и глумеле во градот дека све некакви фаци, дека можеле, ги имаше сликано на Фейсбук на слики, со оружје, со панцири, се сликани. Од МВР велат дека голем број припадници на полицијата, меѓу кои и форензичари работат на расчистување на денешниот обид за убиство, а велат дека истрагата за неговиот син Самоил се уште трае. Уставните измени ќе бидат поднесени во собранието во текот на наредните две недели и ќе отпочне процес на дискусија согласно процедурата за истите, вели премиерот Димитар Ковачевски. Лидерот на опозицијата Мицковски пак го повтори партискиот став дека уставни измени нема да има. Андријана Лазов. Уставните измени ќе влезат во собраниска процедура во следните две недели, најавува премиерот Димитар Ковачевски и покрај неизвестноста за необходното двотретинско мнозинство за отворање на уставот. Вели дека по усвојувањето на владина седница кај ги објават амандманите за вметнување на бугарите и другите делови од народи. И според него јавноста ќе се увери дека се работи само за технички измени. Ковачевски смета дека изборите кои ги бара опозицијата се одвоен процес, кој ќе се случи следната година во редовен термин.
Смаин и оценува дека не зависат од тоа дали уставните измени ќе поминат или не. Уставните измени ќе бидат поднесени во собранието во текот на наредните две недели. И ќе одлучна процес на дискусија согласно со процедура за истите во собранието таму каде што е и место. Процесот на уставни измени не е поврзан со мандат на влада, тоа е поврзан со европската интеграција на државата и обврска на секоја политичка партија да ги подржи европските интеграции. Објавувањето на текстот на амандманите ќе ги расчистат сите неосновени стравови кај граѓаните дека нешто страшно се подготвува. Убеден е и шефот на дипломатијата Османи, кој во само интервју на Канал 5 рече дека има разговори со идеолошко крило од ВМРО-ДПМНЕ, меѓу кои пратеници кои се противат на партискиот став. Мицкоски пак му одговори дека задкулисни договори ВМРО-ДПМНЕ не прави, а ставот против промена на уставот останува непроменет. Рековте дека ќе разговарате со некој идеолошко крило во ВМРО да помене викендов, тоа беше нова изјава, но Мицкоски брзо ви порача да се разбудите, вели дека сонувате. Па не знам, може би ќе се разбуди он кога на телевизија ќе гледа како поминува поминуваат уставните измени. Кои се тие луѓе? Јас се надевам дека ќе ги гледаме на денот на нагласањето, затоа што често кажувам, никој нема да сака неговото име да биде запишано во историјата како човек кој што ја изолирал европската перспектива на државата. Смислот за хумор на Бујар Османи не му бил добра карактерна особина и често пати неговите метафори преку лошиот смисло за хумор не се добро разбрани нити од мене, нити пак од јавноста, бидејќи не знаеме што сака со тоа да каже. Ако како медицинско лице е загрижен за мојот сон, тие што ме познаваат знаат дека бргу и малку спијам, рано се будам и долго работам. Османи во интервјуто оцени дека во случај на неуспешни уставни измени, за прв пат земјава формално ќе ги прекине односите со Европската Унија, а можност за репреговарање на преговарачката рамка рече дека нема. Опозицијскиот лидер пак уверува дека и по евентуалното доаѓање на власт, нема да го променат ставот и нема да гласаат за уставните измени, се додека не се сменат околностите и Македонија да добие европски гаранции. Лидерот на ДУИ Али Ахмети тврди дека ДУИ е нападната од сите страни. Во обраќање на изборот на нов состав на партискиот огранок во Чаир, Ахмети порача дека партијата не може лесно да се уништи. По последните афери со неговиот внук и со членови од партијата, повторно ги повика надлежните органи да отворат истрага. Ивана Стојановска. ДУИ е нападната од сите страни, но нема да ја урнат лесно и со клевети, бидејќи е родена од УЧК, порача синоќа од Чаир лидерот на интегративците Али Ахмети. Вели дека додека биле во коалиција со ВМРО-ДПМНЕ биле напајани од СДСМ, а сега обратно, порачувајќи им дека ДУИ била и се уште е клучот за секоја власт и дека без нив ке нема ниту стабилни институции, ниту пак власта ке можела стабилно да функционира. Додека бевме во коалиција со ВМРО, СДСМ вршеше страшни напади. Не викаа ВМРовска патерица, се црно се зборуваше за ДУИ. Зошто се тоа? Затоа што бевме и сега сме клучната партија, без која институциите на државата не би биле стабилни. ДУИ никогаш досега не била соборена, бидејќи ДУИ е структура која не е родена во политички салони, не е родена на телевизиски екрани, туку се роди од фронт, се роди од она, се роди од крвта, од потта на сите оние кои настрадаа во затворите што ги измивме со крв од Гевгелија до Јесенич. Така што залудни се обидите преку лаги, преку клевети да го уништат ДУИ. Понизата сомнежи за коруптивни сделки во семејството Ахмети, но и кај функционери од ДУИ. Лидерот на интегративците повторно ги повика институциите да ја истражат целокупната активност, не само на функционерите од нивните редови, туку и на сите политичари. А истрагата да започнала токму од него. Официјално побаравме да се отвори истрага за сите функционери и ова барање е поставено пред 7 години како на тогашното специјално обвинителство, така и во јавното обвинителство. И јас не реков да отвориме истрага прво за Христијан, за Никола или за Зоран. Еве нека почне од мене истрагата, од Али Ахмети. Не сум навлегол во овие полиња на делување, за да ја злоупотребувам довербата на луѓето, ниту на фронтовите каде што бев, ниту во мирот што го градиме заедно со сите наши соработници, затоа што се што постигнавме, постигнавме заедно.
Ваквите пораки лидерот на интегративците ги упати од прославата за изборот на новиот состав на партискиот огранок во Чаир, каде за председател на внатрепартиските избори одржани во неделата беше избран екс-министерот за економија Беким Незири, кој доаѓа на местото на довчерашниот прв човек на чаирскиот огранок и предводникот на огнените Изет Меджити. Пошто фракционерите и официјално повеќе не се дел од ДУИ, откако ја пропуштиле шансата да го обноват своето членство во партијата. Она што му се случува на Милен Кијевски е целосна неправда. На СДСМ и на ДУИ постојано кога им треба дефокус од нивните криминали, му го прават ова на Јанакиевски, вели лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицкоски. Она што му се случува на Милен Кијевски е се само не е правда, односно целосна неправда, кога треба на криминалната влада на ДУИ и СДСМ некаков дефокус, кога треба да се заврти вниманието на јавноста наместо да ги коментира нивните криминали и корупција, тие тогаш посегнуваат по Миле и повторно се случува нешто поврзано со Миле, како што е ова што сега тие го направи. Ке треба да одговарат сите оние кои што ја донесе оваа неправда кон овие луѓе, уште во првите 100 дена од владата на ВМРО ДПМНЕ. На седница на Советот за стратегијата за реформа на правосудниот сектор, министерот за правда Кренар Логан на членовите на Советот им порачал дека е необходно одредени активности да бидат дел од новата развојна стратегија. Надлежноста за издавање лиценци за вештаци од Министерството за правда да се префрли на надлежните комори. Додека правосудниот испит, како и испитите за нотари и извршители, наместо во Министерството за правдата се полагаат во Академијата за суди и јавни обвинители. Стои во сообштението за предлозите на Лога. Оттаму додаваат дека Лога по собствена иницијатива побарал да се укине дискреционото право на министерот за избор на нотари и извршители. Дел од предлозите за кои ќе треба наредниот период да се дискутира се и укинувањето на Вишиот управен суд, зашто ќе биде потребна целосна реформа на управното право, како и измени на Законот за судскиот совет во начинот на избор и разрешување на членови на Советот, стои во сообштенијето од Министерството за правда. Хелсиншки поднесе иницијатива до Уставниот суд за законите поврзани со Бехтел и Енка. Законите за даночната реформа и солидарниот данок повторно ќе се најдат пред пратениците, но овој пат со европско знаменце. Вице-премиерот Битичи вели дека на овој чекор се одлучиле поради блокадата од опозицијата. Повеќе од Катерина Капковска. Владата не се откажува од даночната реформа и солидарниот данок, откако ги повлекоа трите закони од собранието кои беа заглавени во комисиите. Сега ќе одат на доработка и повторно ќе се најдат пред пратениците, но овој пат со европско знаменце. Ова го потврдуваат и од Министерството за финансии, а образложението од вице-премиерот Битики е дека морале да се одлучат на ваков чекор поради блокадата од опозицијата. За жал, немаше слух во собранието како највисок законодавен орган за да тие бидат донесени и секоја понатамошна одлука на владата за овие закони, но и за сите други закони, ќе биде одговор на неразумното однесување. Како што направивме со законите за Бехтел, ги пуштивме со европско знаме, затоа што ние немаме време да чекаме, граѓаните немаат време да чекаат. Вчера Стопанската комора апелираше владата да се откаже од намерата да го воведе данокот за солидарност, но од владата не отстапуваат. Премиерот Ковачевски вели дека оваа давачка е еднократна само за оваа година, а компаниите добиле доволно државна помош во кризните години. Сметам дека е запазена истата процедура на консултации, како што беше запазена и кога државата им помогна на компаниите, на менеджерите во компаниите, на акционерите, кои што ги имаат компаниите практично, со милиарда евра и преку милиарда евра во текот на двете најкризни години, бидејќи да не заборавиме, државата во време на корона кризата финансираше плати на компаниите,
со цел да може да ги задржат работните места. Инаку, освен солидарниот данок кој треба да опфати близу 200 најголеми компании, измените во ДДВ-то пак треба да ја поскапат така наречената луксузна храна, односно околу 4000 производи, од 5 да се даночат со 10%, додека пак за производите за менструална хигиена, наместо 18 да се плаќа 5% данок, изменик име и во данокот на добивка. Парите кои треба да се слеат во државната каса од овие закони веќе се испланирани во буџетот за оваа година. Министерот за финансии Фатмир Бесими се вклучи во процесот на издавање на граѓанската обврзница со символично купување една граѓанска обврзница. Ова го објави денеска на својот Facebook профил, наведувајќи дека со инвестицијата се придонесува во развој на земјата, во развојни проекти кои се финансираат од буџетот, а се во интерес на економијата и благосостојбата на граѓаните. Поднесов барање до банката за купување хартии од вредност, односно граѓанска обврзница. Банката ќе ме извести за резултатот од аукцијата што ќе се одржи на 13 јули 2023. А собственоста на граѓанските обврзници ќе се евидентира во депозитарот за хартии од вредност на 20 јули, напиша министерот на Facebook. Од Министерството за финансии се пофалија дека е регистрирана едноцифрена инфлација за јуни 2023-та. Охрабрувачки податоци за нивото на инфлацијата во земјата објави Државниот завод за статистика. Таа се спушти на 9,3% во јуни 2023-та година, забележувајќи скоро 10% пад во однос на октомври 2022-та. Ваквите податоци укажуваат дека борбата со инфлацијата и мерките што ги презема владата го даваат очекуваното и инфлацијата од октомври 2022 се движи во континуитет во надолна линија, стои во објавата на Facebook. Компанијата која е инвеститор на фабриката за електрични автомобили во Тетово конечно потпиша договор со конзорциум од три домашни градежни компании за изградба на објектот, најави денеска директорот на дирекцијата за ТИРС Јован Деспотовски. Според него, сега владата треба да даде согласност на договорот за закуп на земјиштето, бидејќи зоната е под јавно приватно партнерство меѓу приватниот партнер и носителот на градежните работи. Моментот да топката ќе владата, очекуваме согласност од владата за давање под закуп на земјиштето. Веднаш потоа, значи обврската ќе биде наша, значи на дирекцијата да направи подготовка на земјиштето, бидејќи теренот таму е, мислам, не е тоа новина, тоа е целата зона е под ризик, да кажеме, од поплава, така што наша обврска ќе биде да се направи соодветна подготовка на земјиштето, така што градежните работи фактички ќе започнат од наша страна и понатаму ќе продолжат во рамки на самиот инвеститор. Така што се движат работите. Не се движат со, да кажеме, динамика која што јас и вие сакаме да се движат, меѓутоа се движат. Голем дел од вработените во државната администрација земаат неплатен одмор и заминуваат на сезонска работа во странство. Главно во Хрватска, велат посредниците за работа во странство. Дел од експертите по трудово право велат дека, иако појавата е загрижувачка, сепак за тоа нема никаква законска пречка. Јорданчо Цветановски. Освен за невработените средношколците и студентите, јадранот е се повеќе атрактивен и за вработените во јавната администрација. Дел од нив веќе зеле неплатен одмор за сезонска работа. Министерот за информатичко општество и администрација Алиу пред неколку дена на брифинг со новинарите потврди дека дел од административците заминале на работа на јадранот и точна бројка за тоа нема. Проценките на упатените се дека од 700 до 800 вработени во државните институции од земјава на годишно ниво заминуваат на сезонска работа во туристичките места, најчесто во Хрватска. Нов момент е тоа што дел од државната администрација или вработените во државните институции земаат неплатен одмор и заминуваат на сезонски или времена работа во некој од туристичките дестинации во Хрватска. Нема некое правило од кои институции доаѓаат вработените. Ние имавме ова година од полиција, имавме од Министерство за образование, односно наставници и професори, но има и службеници по останатите државни институции. Вице-премиерот за економски прашања Битики пак, прашан за административците кои заминуваат на сезонска работа, се пошегува дека од септември истите можат да ги понудат на приватниот сектор. Фактот дека може да добијат неплатен одмор, тоа значи дека нивните работни места не се потребни.
Јас имам еден друг предизвик, кога ќе се вратат во септември, да истите слободно ги понудиме на приватниот сектор. Заминувањето на вработените од државните институции на сезонска работа е сериозен аларм на нашето општество, смета професорот по трудово право Лазар Јовевски. Според него, тоа е показател дека состојбата со јавната администрација е драматично лоша. Нема законска пречка да се користи правото на неплатено отсуство. Ако луѓе, вработени административни службеници заминуваат, бараат неплатено отсуство за да работат надвор од Македонија во летниот период, тоа значи дека на вистина состојбата е драматично сериозна и лоша во однос на тоа што се случува во јавниот сектор за во рамките на прекршување на правото на работен однос, како и во делот на финансиската екзистенција на луѓето. Согласно Законот за работни односи, неплатеното отсуство е ограничено на 3 месеци во текот на годината, а се бара поради лични причини или доколку вработениот е избран или именуван за вршење на некоја јавна функција. Инаку, според податоците на Хрватското Министерство за внатрешни работи, до 15 мај, над 4000 македонски граѓани добиле дозвола за престој и работа во Хрватска. Хелсиншкиот комитет за човекови права до Уставниот суд достави иницијатива за оценување на уставноста и законитоста за законите поврзани со договорот со Бехтел и Енка за изградбата на 4 автопатски делници на коридорите 8 и 10D. Маја Стојановска. Хелсиншкиот комитет на човекови права поднесе иницијатива до Уставниот суд за оценување на уставноста и законитоста од Законот за изменување и дополнување на Законот за работните односи. Станува збор за членовите 1, 2 и 3 кои се поврзани со реализацијата на договорот со Бехтел и Енка. Комитетот смета дека ова законско решение представува повреда на уставот и дека издигнувањето на одлуките на извршната власт на ниво на закон представува мешање во улогата на законодавната власт. Сваќање на платите е уреден со колективни договори и со закони и оттука одлука на министар која што ќе уредува како ќе се исплаќаат тие плати, што се значи издигнување на овие одлуки на министарот на ниво на закон, што представува мешање на извршната во законодавната власт. Петковска вели дека овие измени понатаму може да добијат карактер на национален стратешки интерес. Овој поим не е детално дефиниран и представува основ за утврдување на некои паралелни правила кои би важеле само во одредени случаи, со што се овозможува постоење на напоредни законски решенија за работните односи, чија примена ќе зависи од проценката на одредени структури што не се јасно утврдени. Според неа, ова доведува до правна несигурност и нееднаквост на граѓаните пред уставот и законите. Понатаму останатите проблеми се или непоставување на горна граница на прековремената работа, која што може да се злоупотребува и верувам дека и ќе се злоупотребува во или доколку некоја одредена работа добија карактер на стратешки на интерес и исто така во делот дели на правилото за недоволен работен ден. Според комитетот, со предложените измени се ограничува и невозможува остварувањето на работничките права, а со тоа се уназадувала државата од тенденциите на Европската унија и меѓународните конвенции. Градоначалничката на Скопје Данела Арсовска најавува дека во брзо време ќе биде пуштен во употреба мостот Беласица. Од ЕСМ за Канал 5 потврдија дека сите процедури се завршени во делот на одстранување на оштетените цевки. Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Мостот Беласица многу скоро ќе биде пуштен во употреба за сообраќај и ќе биде безбеден, изјави градоначалничката на град Скопје Данела Арсовска во интервју за утринската програма на Канал 5 Здраво Македонија, која целосно ќе се имитува во понеделник на утринската програма. Таа вели дека извештаите од приватниот институт за сеизмички отпорни градби и климатски промени не е забележана ниту еден дел од мостот изложеност на каблите за пренапрегање, туку се скриени со заштитен слој на бетон. Некој сериозни оштетување на самиот мост нема. Можам да кажам дека тоа е нешто кое што е минорно што се случи на тој мост и иницијално сега во овој момент очекуваме од страна на ЕСМ, кој што е во овој момент надлежен за тие цивки практично од топловодот кои што отпоменуваат, кои што треба да се одстранат. Потоа мостот веќе со ситна санација се става назад во функција, односно треба да се изврши некоја ситно торкретирање.
Од ДСМ за Канал 5 потврдија дека сите процедури се завршени во делот на отстранување на оштетените цевки кои се под изгорениот мост и се видливо оштетени. Од ДСМ за Канал 5 потврдија дека од наредната недела ќе почне отстранувањето на овие цевки. По отстранувањето на цевките ќе почне и реконструкцијата на мостот. Деканот на градежниот факултет при УКИМ, Горан Марковски, вчера посочи дека не сака да тврди оти мостот има сериозни оштетувања, туку дека се необходни детални анализи. Пожарот го зафатил првото поле од страната на изгејт и две третини од средното поле, кој има распон од 54 метри. До тука е стигнат пожарот, а ако се гледа во напречен пресек, еве ги цевките, опожарен бил цел овој внатрешен дел, значи горната плоча, страничните ребра и се разбира дел од долната плоча, колку пламените јазици зафатиле. Меѓутоа, незгодно во целата оваа ситуација е што овој простор е како тунел, практички целата топлина се задржувала во него, нема каде да се вентилира топлината. Марковски уште еднаш посочи дека среќа што бетонот тешко ја пренесува топлината. Да бил челичен мостот, тој ќе паднал. Од Министерството за здравство информираат дека по извршениот вонреден инспекцијски надзор, денеска на барање на министерот Фатмир Меджити, формирана е комисија за стручен надзор во врска со случајот со родилката од Скопје. Комисијата за стручен надзор, составена од двајца гинеколози, психијатар, клинички психолог и представник од Министерството, има задача да изврши надзор над стручната работа во Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство, а во врска со лекарскиот третман на родилката. По добивањето на извештајот од стручниот надзор, јавноста ќе биде информирана за констатираната состојба, велат од Министерството за здравство. Во Националната установа Кинотека се одржа јавна расправа за новиот предлог закон за култура. Како што информираше Министерката за култура Бисера Костадиновска-Стојчевска, законот се работеше од 2017 година и со него се очекува да се постигне современа правна рамка. Министерството за култура со години е отворено за сите забелешки и потреби што се јавуваат во тековното работење на институциите и на независната сцена, и во минатото изготвуваше измени на постојниот закон за да се олесни работата во секојдневието. А сега, од 2017 година наваму, активно работи новој предлог закон со кој уверена сум дека ќе постигнеме современа правна рамка како основа за развој и унапредување на условите за уметничко творење и за заштита на културното наследство. Остануваат уште неколку точки кои што треба, нели, сега со јавната расправа да се решат. Тоа е околу децентрализацијата на националните институции. Имаме забелешки во однос на стручните звања во заштитата на културното наследство, значи начинот на добивање и стекнување на стручно звање и распоредување на вработените на соодветно стручно звање. Тоа беше се во вестите. Останете на Канал 5 со уште едно издание на Самовистина. Пријатна вечер.